Дедомраска е дечињата од Државното средно училиште Искра. Дојде со штипскиот градски привоз. Учениците од ово училиште во еден глас ги пееја песните во градскиот автобус, а Дедомрасна секој ден од нив му подали пакетче. За оваа цел јавното предпријатие Стипион подготви вкупно 55 новогодишни пакетчиња, кои го развеселија денот и донесоа широки насмевки на лицата на учениците од ДСУ Искра. Оваа година Дедомрас наместо со својата санка реши да ни изненади и да не посети со новогодишниот автобус на општински линиски превоз. Мора да признаам дека учениците и децата се нашите најмили патници. Тие се носители на радоста и на новогодишната магија. Затоа решивме да ги изненадиме. За почеток сме во средното училиште Искра, каде што ќе ги земеме учениците, ќе се повозат со општинскиот линиски превоз, ќе поделиме пакетчиња и се надеваме дека ќе предизвикаме радост и топли насмевки кај нис. Вкупно 500 пакетчиња беа подготвени за учениците од основните и средните училишта на територија на Штип. Екипи од јавното предпријатие Стипион и директорот Стефановски ги поделија на секоја од линиите кои превезуваат ученици. Со овој симболичен гест Вили Стефановски се честитаат празниците на сите штипјани, но и се мотивираат да го користат општинскиот линиски превоз. Сакам да искористам оваа можност од името на јавното предпријатие да им ги честитам новогодишните празници на сите граѓани на Штип, да им посакам здравје, љубов и радости, мир, хармонија и благосостојба во домовите. Автобусите во Штип деновиве се во новогодишно руво со Дедомразовска капа и брада и ги развеселуваат штипските улици.